Денеска во просториите на мултимедијалниот центар во Кочани се одржа третата седница на Советот за развој на Источноплански регион. На седницата на дневен ред беа ставени 6 точки, од кои првата беше за предлог одлука за верификација на мандат на член на Советот за развој на ИПР, представник од Сдруженијата. Јасминка, како представник од Сдруженијата, истакна дека честа е огромна, бидејќи имаат можност да дадат конструктивни насоки и предлози со цел поефикасно спроведување на развојните политики. Председателот на Источнопланскиот регион, воедно и градоначалник на Општина Штип Иван Јорданов, истакна дека најзначајно е спроведувањето на форуми на кои ќе се разгледуваат проектите кои се од регионално значење. Ова е седница на Источнопланскиот регион, на кој што еве најзначајно од тоа што треба да се проследи како информација е тоа што ќе започнеме процес на спроведување на форуми на кои што ќе се разгледуваат проектите кои што се од регионално значење за целиот регион и за сите општини во Источнопланскиот регион. Тоа кое што сакам да го споделам е дека ни постојат две програми на кои што ние во наредниот период како општини ќе аплицираме со соодветни проекти. Тоа е програмата SDC и програмата на МЛС, кои што се во износ од, едната е во износ од 300.000 евра, другата е во нешто помалку од 50 милиони денари. Јас се надевам дека општините ќе успеат на овие форуми на кои што во наредниот период ќе се презентираат проектите, да презентираат, односно да предвидат соодветни проекти кои што ќе можат да бидат искористени преку овие програми, а на крајот од денот граѓаните на Источнопланскиот регион да бидат задоволни. На претходната седница на Источнопланскиот регион се донесуваше одлука за меѓуопштински совет за управување со отпадот, а на првата седница се формираше економски совет. Целта на одлуките донесени на седниците на ИПР е решавање на проблемите во општините од истокот во државата.